ако погледнеме, колку е света крвта, колку е важно да човекот не го извалка својот дин, својата вера, со пролевање крв, рекол Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам: "Куллу зенбин аса Аллаху ан јагфираху." Секој грев, секој грев кој човекот може да го направи, Господарот ќе му го прости. Освен два грева. Ширк, тоа значи припишување здруженик на Господарот Аллах Азза ва Джелле, и пролевање на недолжна крв. Секој кој ќе посегне по пролевање на недолжна крв и секој кој ќе направи ширк во Аллах Азза ва Джелле, со тоа тој постигнал Аллахова лутина и гнев и тој грев не се простува. Вели пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллам: "Лен језале ал-муъмину фи фусхатин мин динихи ма лем јусиб демен харамен." Верникот ќе ужива во убавините на верата. Верникот ќе ужива во пространствата на верата, се додека не пролее недолжна крв. Кога ќе пролее недолжна крв, тој веќе излегува од рамките на исламот. Тој веќе ја извалка својата чест и го расипал неговото верување во Господарот Аллах Азза ва Джелле. Ако погледнеме во прописот кој бил порано кај поранешните народи, Аллах Азза ва Джелле вели: "Мин еџли залике кетебна ала Бени Исраил, еннеху мен кателе нефсен би гајри нефсин, еу фесадин фил ард, фекееннема кателе насе джемиа." И поради тоа, вели Господарот Аллах Азза ва Джелле, и поради тоа ние им пропишавме на Бену Исраил, на синовите Израилови, оној кој ќе убие една недолжна крв, оној кој ќе убие една душа или направи неред на земја, фекееннема кателе насе джемиа, тој како да го убил целото човештво. А оној кој ќе биде причина, ва мен ахјаха, а оној кој ќе биде причина да се спаси една душа, да биде спасен еден човечки живот, тој како да го спасил целото човештво. Е, ова е, драги браќа, исламот. Оној кој ќе помогне да се спаси еден живот, како да го спасил целото човештво. Оној кој ќе посегне по недолжен живот, по невина жртва, тој како да го убил целото човештво. Затоа ние немаме потреба да се извинуваме во нечие име, бидејќи тие луѓе не припаѓаат од редовите на исламот. Мухаммед, саллаллаху алейхи ва саллам, во хадис кој го пренесува имам Муслим, рекол пејгамбер, саллаллаху алейхи ва саллам: "Мен хараџе ала уммети, јактул барраха ва фаџираха", кој ќе излезе од овој уммет, против овој уммет, убивајќи и грешници и негрешници, не почитувајќи го договорот, лејсе минни ва лесту минхум, тие не се од мене, ниту јас им припаѓам ним. Значи, пејгамбер Мухаммед, саллаллаху алейхи ва саллам, се одрекува, се откажува и им дава црвен картон на оние кои во име на исламот, оние кои во име на верата убиваат, пролеваат крв, сеат неред на земјата. Имајќи го предвид овие работи, јасно ни станува дека исламот е миротворна вера и дека оние луѓе кои прават такви дела, тие немаат ништо заедничко.